организација на Општина Берово, како дел од активностите планирани во годишната програма за развој на спортот и спортско-рекреативните активности на граѓаните, денес се одржа градската трка со која традиционално секоја година се обележува Денот на пролетта и екологијата. На трката учествуваа ученици од четврто до девето одделение од Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски, како и учениците од Беровската гимназија, каде учесниците се натпреваруваа во машка и женска дисциплина во четири категории. Денес во соработка со Општина Берово, нашето училиште, односно Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски Берово, Основното училиште Никола Петров Русински од село Русиново и Средното училиште гимназијата Ацо Русковски, заедно земавме учество во градската трка организирана од страна на Општина Берово. Од страна на учениците имаше голем интерес за учество во оваа трка. Препораките најпрвин беа да учествуваат ученици од шесто до девето одделение, но сакаа да се вклучат и учениците од четврто и пето одделение, па ние им дозволивме. Така да учество земдоа ученици од четврто до девето одделение. Сакам да упатам еден апел до сите ученици, вработени и целото население од Општина Берово, заеднички да се грижиме и да ја зачуваме природата, бидејќи колку повеќе ние се грижиме за неа, таа толку повеќе ќе ни биде благодарна и ќе ни враќа, бидејќи здрава и чиста околина е огледало на сите нас. Конкуренцијата на учесниците беше на високо ниво со масовно учество и голема заинтересираност од страна на учениците. Овој натпревар беше одличен, со забавен карактер, имаше премногу голема конкуренција и беше навистина добро и вредно да се учествува во. Градската трка се одвиваше по дел од улицата Даме Груев, со стартна точка од влезот на Општинското средно училиште Ацо Русковски и дел од улицата Маршал Тито, со цел пред влезот на Општинското основно училиште Дедо Илјо Малешевски. Од општинската каса за најуспешните натпреварувачи беа доделени парични награди во висина од 12.000 денари, распоредени за првите три места во сите категории. Општина Берово и овој пат се покажа како добар организатор на вакви спортски случувања, со јасна порака за добре дојде на пролетта и Денот на екологијата, како и развивање на спортскиот дух на учениците и граѓаните од Берово.